Почитувани, на 28 мај лани од ова место порачав дека Никола Груевски мора да ја превземе одговорноста за спроведените криминални избори. Најавив платформа за вон парламентарно дејствување против режимската власт со јасна цел – враќање на демократските институции и создавање услови за одржување слободни и фер избори. Соопштив дека предвремени парламентарни избори се можни оној момент кога ќе се обезбедат гаранции за минимум услови за слободно изразување волја на граѓаните, а СДСМ и опозицијата ќе бидат дел од гаранциите. Побарав реализација на барањето на СДСМ и опозицијата за формирање преодна влада, што го испорачавме во моментот на затварање на гласачките кутии во 19 часот на денот на криминалните избори на 27 април 2014 година. Најавив дека една од клучните цели ќе ни биде земја што ќе гарантира слободни и демократски избори преку владеење на правото и почитување на темелните уставни вредности. Побаравме и договор по уште неколку други точки: одвојување на партијата од државата, прецизирање на избирачкиот список, регулација на медиумите. На тој 28 мај минатата година, кога ги соопштив овие ставови, главните прашања беа дали опозицијата ќе успее да обстои надвор од парламентот, без сомнежите дека власта ќе притисне или ќе купи некои наши пратеници, дека ќе избере своја опозиција во собранието и така натам. Останавме непоколебливи и одлучни. Само една година потоа, Никола Груевски прифати се што одрекуваше. Прифати своја оставка, прифати преодна влада, прифати нов јавен обвинител. Оврска станаа забелешките од Европската комисија во извештајот на Прибе, кој што ги потврдија сите состојби за кои што говоревме. Пред се, за да се обезбеди независно правосудство преку поглавијата 23 и 24, потоа доверлив избирачки список и изборно законодавство, регулација на медиумите, ослободување на регулаторните тела од пипците и контролата на власт. Денес, година и три месеци подоцна, еве сум повторно овде, еве ги повторно со нас, нашите пратеници, сите до еден со кој се гордееме, за да ги најавиме следните чекори. Откако успеавме во целта, договор за создавање услови за фер и демократски предвремени парламентарни избори, во чија што реализација гарант ќе биде и опозицијата. Со ова потврдуваме дека го почитуваме подпишаниот договор од 2 јуни, односно 15 јули. Најавувам дека пратеничката група на СДСМ и коалицијските партнери, кој што целиот овој период работеше на теренот со граѓаните, продолжува да дејствува во парламентот за да го обезбеди спроведувањето на постигнатиот договор од 2 јуни, односно 15 јули. До 15 септември да се избере специјалниот јавен обвинител кој согласно уставот и законите ќе обезбеди владеење на правото, ќе ги превземе материјалите од прислушувањето и потребните дејствија за делата што произлегуваат од нив. До 20 октомври да се избере преодната влада, да се направат потребните законски измени за правосудството, изборното законодавство, целосно нов избирачки список во медиумската сфера и така натаму. Да ја изгласаат оставката на Никола Груевски од премиерската функција. Да се избере нов премиер, кој со новите министри и заменици министри од редовите на опозицијата во преодната влада, ќе мора да обезбедат гаранции за фер и демократски избори. Првата обврска е специјален обвинител до 15 септември. Мора да се реализира. Во спротивно договорот нема да биде валиден. Материјалите што ги поседуваме од прислушувањето на власта нема да имаме кому да предадеме и ќе мораме да продолжиме да ги споделуваме со јавноста. Нема да има нови Палома договори. Правдата, слободата, демократијата, вистината мора да бидат институционално потврдени. Со влегувањето во собранието, СДСМ и опозицијата ја потврдуваат сериозната определба да се надмине политичката криза, да се вратат демократските процеси и да се нормализира државата. Ова се целите од кои што нема да отстапиме. Под какви било околности, ова што го ветивме на граѓаните, ќе го постигнеме.